на што поконкретно разговаравте со вашиот колега? Почитувани претставници на медиуми, добар ден. Еве, денеска во посета мојот драг пријател, господинот Тифи, градоначалник на Гилане, кој у неколку наврати имаме средби, ги отвориме нашите можности за соработка помеѓу Косово и Македонија. Сега е момент кога се отвара ИПА фондот за трансбордер, значи меѓугранична соработка помеѓу Косово и Македонија, како блиски градови, соседи општини, градови по обем нешто многу слични. Ја и мојот колега денеска споставиме еден проект за меѓугранична соработка. Тоа ќе биде апликација во наредниот период, во неколку недели наредни. Прво одиме со прашалници, апликација. Има неколку фази. Идејата потекнува од градоначалникот на Гилане да биде дел од и јавниот интерес, а тоа е зелениот пазар, Green Market, така е нивната идеја, која исто така содејствува со нашите потреби. Знаете вие дека ние пред 2 години аплициравме на таков проект, на бугарско-македонска меѓугранична соработка и добивме некоја референца на влезна компонента во зоната на избор, али сме на листа на чекање, така да тој проект некако стагнира, година и половина, го обновуваме, таа реапликација би била некаква и се надеваме дека ова ќе пројде, бидејќи на интересот на двете страни е подеднаков. Тоа ќе биде првично околу 200.000 евра на двете страни, со партиципација од 20 до 40% на локалните заедници, зависно од тоа што ќе бараме. Нашите првични заложби од проектот беа да се реши кровната конструкција, значи да се водоодводнување реши на самиот пазар и по можност во еден период да ги решиме и доле партерното уредување на првиот и другиот ниво, специјални санитарни проекти за храна, млечни производи и така натаму, значи каде имаме поголем ниво на санитарна заштита на тие артикли. Така да ќе идеме у неколку фази, ова е почетокот на нашата соработка, кога ќе го оствариме првиот дел, ќе се ангажираме у натамошниот период да го прошириме и ќе имаме еден модерен зелен пазар со кој Куманово дефинитивно ќе дава услуга на граѓаните. Се заблагодарувам на неговата иницијатива, добре дојде во Куманово, господинот Летифи. И ќе ми биде драго да го завршиме овој проект.